Пред почетокот на седницата на претседателството на ДУИ, лидерот на партијата Али Ахмети изјави дека партијата денеска ќе разговара за формирањето влада и за уставните можности за конституирање на парламентот. Ахмети рече дека партијата ќе консултира експерти околу формирањето влада и собрание, па потоа ќе донесе одлука. Демократскиот сојуз го повика Али Ахмети во интерес на мирот и стабилноста на Република Македонија, како и создавање основни предуслови за владеење на правото, да ја повлече така наречената платформа, бидејќи досега се искористи за невидена пропаганда од раководството на ВМРО-ДПМНЕ за создавање поделби и чувство на несигурност и меѓусебни конфронтации помеѓу граѓаните. Градоначалникот на Центар, Андреј Жерновски, во понеделник ги свикал директорите на училиштата од општината во врска со провокативните и политички натписи на некои училишта, како и повиците учениците да се спротистават на воведувањето на албански јазик како втор задолжителен јазик во наставата.